Денеска беше свикана во 9 часот штабот за заштита и спасување на Општина Куманово. На самиот штаб беше изразгледана информација за состојбите во Општина Куманово, особено во деловите каде што беа опфатени вооружените дејства. Согласно состојбата и утврдените состојби, се донесе определени заклучоци кои се состоеа во однос на она што значи нормализирање на состојбата и се даде препорака да му дадеме известување на Советот на Општина Куманово дека веќе се направени услови за отпочнување на работа на самите основни средни училишта, како и на работа на градините. Воедно сакам да ви известам дека и добивме од Министерството за образование согласност за неработни денови 11 и 12 мај. Значи, децата ќе почнат од работа на 13 мај, тоа е среда, како што и градинките ќе почнат со работа. Вториот заклучок одеше во насока дека комисиите веќе излегуваат на терен, кои се формирани како комисија за проценка од страна на владата на Република Македонија, во кој учество зема и Општина Куманово со своји членови, и втората комисија која е составена од членови на штабот, која ќе оди оние што се јавиле луѓето на телефон, на кол-центрите кои ќе ги посети и ќе ги утврди нивните потреби. По добивање на сите тие првични списоци, веќе во попладневните часови ќе почне да се дели хуманитарната помош која е определена од Општина Куманово. И третиот заклучок што го донесе штабот е во насока на препораки до јавното здравје да ги преземе сите можни мерки што се однесува во однос на дератизација, следење на состојбите и да ги преземе сите активности во нивна надлежност. Колку семејства се вратија и колку не можат да се вратат евентуално? Во овој момент ние имаме сознание од оние што ни се јавија, тоа беа значи од Струмици и од Кочене имаме по едно семејство на кои им обезбедивме и превоз да се вратат по своите домови во Куманово. Инаку имавме три лица кои беа сместени во центарот што беше за сместување, истите исто така и тие се вратија. Другиве моментално 54 семејства ќе бидат исконтактирани дали се вратени на местото на живење или пак се уште се кај своите родини. Она што се однесува до улиците каде што е веќе на каде што се има одвивано военото действување, таму се напуштени. И има донесено, значи, одлука на влада, сега комисијата ќе излезе на лице место, ќе ги евидентира, треба да им се додели на нив 100.000 денари еднократна помош, потоа да се утврди доколку тие се раселени некаде на под кирија, владата ќе им ја плаќа киријата, се до санација на објектите. Ќе се утврди дали тие објекти ќе треба целосно да се срушат, и да им се надокнеди парична помош или пак треба да се санират тие објекти. Што е напрашено дали се вратува 11-12? Според моје мислење би требало, но сепак немаме конкретни информации во однос со Министерството за образование дали да ги обработуваат или не. Дали информации дека тука се целосно оштетени? Па првична проценка е некаде околу 40-50, но денеска, значи, ќе излезат екипи и ќе ги утврди точниот број и точно колку семејства живеат во тие куќи. Затоа што имаме таму куќи каде што живеат по неколку семејства. Значи, ќе имаме бројка и на семејства, и на објекти кои се оштетени, кои се точно колку не се за живење и колку ќе можат да се санираат. Видите вака, значи, она што значи за оние што се раселени и што се надвор од тоа место, ќе си доаѓа тие, им се јавиме
на телефоните си дојдат по нормално утврдената состојба. Оние што треба во местната заедница, што се ќе определиме место, тоа најверојатно ќе биде местната заедница, каде што таму ќе се достават пакетите и по список ќе бидат поделени. Значи, постојат неколку алтернативи. Сега, моментално, не можам да ви кажам кој начин ќе биде применет. Тоа зависи од состојбата која ќе захтева да ја исполнеме таму.